Со најновите измени во законот против пушење, овластувања да казнуваат добиваат и униформирани полициски службеници и инспектори од управата за јавни приходи, кои може да изречат казна од 150 до 300 евра на самото место каде што пушењето е забрането. Измените на законот за заштита од пушење по скратена постапка беше во собраниска процедура на барање на Министерството за здравство кое ги иницира измените. Поголемите овластувања подразбираат дека ќе може да казнуваат сите инспекции, пазарната, здравствената и трудовата. Трудовата инспекција, освен во државни институции, ќе казнува и во приватни објекти. Најново, врзано за законот за пушење е приклучувањето и на свештените лица. Нема веќе пушење на погреб или парастоси, односно секогаш кога е присутно свештено лице кој извршува служба. Ова важи и покрај фактот што се работи за отворен простор. Поповите сметале дека пушењето не е соодветно, пишува Весникот Вест. Со пушење на погреб и задушница се скверна светите служби и се пропагира зависноста кон пороци, велат свештениците. Според Весникот, оваа одлука веќе стапила на сила и од неодамна поповите веќе им наредувале на верниците кои се присутни на службата веднаш да ги фрлат цигарите. Поповите дури и велеле дека ако сака да ги добијат нивните услуги, мора да ги фрлат цигарите. Во спротивно, тие ќе се заминат без да ја завршат работата.